Јао! Вау! Бу! Бу! Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Прво поздравно, ој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само многу ме интересува, хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска, што правим иначе, денеска сум станат многу показно, сега е 12 сатот, го снимам, па треба да средам све до 2 и пол, треба да средам видео. Вие лупнете лајк, денеска што правиме? Денеска правиме реакција на луѓе за кои, значи, му фалила буквално или секунда, или стотинка, или пак буквално среќа. Едноставно среќа, за кои за малце би умреле, значи за секунда би умреле. А вие лупнете лајк за овие сите луѓе, сабскрајбнете се на каналов доколку не си имате сабскрајбнато, може да започнеме со реакцијата. Нешто, денеска сум побрз, пичку матер, со интро. Мој да почне. What the fuck? Дали во нив ќе удри? Ле, како ќе ги собереше, не е ова. Тоест, како ќе ги собереше, тој ги собрава и како ќе ги собереше, вика Никс. Никс, не се онакви, бате. Океј. Да видиме, само да намалам тро. Океј, ова е со BMX. Изгледа прави некој финте, значи, едно друго, што знам јас. Океј, добар е. Оу! Која среќа! Мечка! Колку ми се јаки овие места, еј, не е тоа реално. Мечка! Ау! Која среќа, буквално, еј! Колку фалеше? Колку фалеше само? Океј. Овде да се ништо не се дешава. А, горе накарпава се како луѓе и сега сигурно ќе скокет од онде. Добро, добро, а видиме што ќе се деси. Океј, едниов скокат. Скроз океј. Оу. Добри се, добри се. Да видиме следно. Дали батево ќе скокат? Еј, јао! Вау! Бу! За ова ви правам муабет, буквално секунда фали, тало секунда фали. Секунда фали, некој нешто да му се деси буквално. Секунда фали. Але. Мене многу голема желба ми е со ова, искрено, да летам. Само финтава е шо, како се вика, исто ми е страв многу. Значи, страв ми е нешто да ми се деси. А притом, батево гледаш, најубо се затрча, така да, кој знае што ќе се деси. Ништо чудно да паднет, значи. Ништо чудно да паднет. Види го. Вата, замисли се да паднет, ало. Што е најако, човеков немој да додржи рамнотежа, на пример, да појде лево, што знам, или да слете на некој место, заради тоа што овај му фаќа налево, овај мора надесно и многу зезнато. Е, заради ова буквално не ќам или заради нешто што мислам дека ќе ми се урни, буквално таква мисла имам и затоа. Затоа имам некоја таква мисла, као типот на, е, ова ќе се урни, тоа вака ќе се направи, тоа така ќе се направи, и све на лошо мислам. Што најако, овој долу не е фатен буквално некако, знаеш, она, овој си е безбедлив и све, овој другиот, она, се кисели во моментот, да, што да направи, искрено. Мене ова ми се деси, ќе почнам да пиштам јас. Кој да пиштам, маре, ненормален си. Да ме слушни дури. Многу ми е интересно, искрено, ова ми е баш многу интересно. Сега го фати за нога. Сега го фати за нога. Многу зезната работа. Е, овде следва. Јас од овде имам се, некоја мисла, имам овде некоја, мисла као, еј, да се фрлам, знаеш, едно друго, буквално јас така размислувам. Знаев дека ќе се пуштит. Паметен е скоро колку мене, ало. Скоро колку мене е паметен, чајло. Чуди, чуди, буквално. Е, за ова ви зборувам. Една секунда, буквално ти фали нешто да направиш погрешно. Але, what the fuck. Јас овде се исплашив. WTF, шо снег, бе, тоа снег е, брат. Некоја бура од снег. Се ќе се скриет, изгледа. Ау. Че нако уште снимат, уште снимат, немат гајле буквално, на, знаеш, као, еј, моја ми се деси нешто, тој наместо да се скриет едно друго, тој снимат. Братов снимат. Ау, цел со снег се направи. Среќа што има начин на нешто, пошто мој нормално нешто се деси. Начин, така да, убо што има начари. Што со не? Ова е тешка бура, буквално. Шо знам, она... Размислувам шо му се деси ако баш право мама во него снегон. Where is Hafiz? Okay, okay. То баш се си размислував, така да, она... А, овие се на зграда. Oh, no! What? Is he safe? Која среќа, буквално? Која среќа? Oh, no! Среќа, брат, види го. Yeah, someone is taking care. Океј, ова не знам шо е. Ау. А. What the fuck? Замисли, брат, она ќе се скрши. Trying to get lucky. Ќе се скрши, брат. Pulled up to the bait site. Океј, овие ловет изгре... Ловет. О, мечка. Ау, ги намири се и ту. Caleb said, "Wish I had a mom." Ова мечка е? Мечка е, така ми. Але. Аз сеќам моментално код иде на кај мене. Буквално, како што кажам, секунда фали ти, нешто се деси буквално лошо, погрешно и да смени све. I didn't want to shoot you. Не знам што се деси, не знам како се деси. Cut my finger on it. And I cut my other. Ау, што е ова? Ова не се спру... Але. Дали тој ова го почна, брат? Не ме зезај. О, шо? Не се... А. За ова не можев ни да замислам, брат. А човекот кај е оттаму? Дали ова е овде човекот? Не можев ни да замислам за онакви, вервите. Океј, да видам што се дешава. Овие не знам кај се и шо се и како се наоѓаат, појма немам. Иначе самава слика кочит да не мисли дека не скочит кај те во она, туку тие, ќе знам што име нешто правено. Океј. Све урна, братов. Дали е жив, дали е здрав, не знаеме. Никој буквално не знаеме од нас. Лајкнете за овој видео, сабскрајбете се, станите NXFM, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Рапава, па и ра.